Вардар Струга, Трим-Лум, 1:3, полувреме 1:2. Тажно и одважно беше на овој надпревар, тажно заради поразот на Вардар, одважно ради пораката на вардаровите навивачи, кои уште еднаш ја испорачаа својата желба и својата цел дека не ги оставаат фудбалерите сами, дека продолжуваат со нив и дека борбата, односно војната за опстанок во првата лига допрва продолжува. Токму овие навивачи, а и другите кои денеска навистина ги имаше така во завиден број, може би околу 500, беа предизвикани и изфрустрирани од главниот судија Крумислав Ѓоргиев, кој навистина предизвика жестоки реакции на кои не сме навикнати кога Вардар игра барем на домашен терен. Доделените 9 жолти картони, 6 плюс 3, 6 за вардарците, 3 за стружаните и плюс 3 жолти картони, од кои 2 за клупата на Вардар и 1 за клупата на Струга, сами по себе покажуваат дека сепак надпреварот и не беше толку остар, далеку од тоа дека беше груп, може би имаше жестина и нервоза, а сите овие жолти картони само покажуваат дека штипскиот судија малце го испушти компасот и судеше на штета на Вардар. Тоа не значи дека поразот можеше да се избегне, но клучната улога, клучниот момент беше во финишот на првото полувреме, кога во 60-тикот на Струга, она што го забележа камерата на продукција Скок, вели дека имаше уште еден пенал за Вардар, дека Незири прво ја удри топката со рака, а потоа ја исфрли во корнер. Судијата не се огласи на овој момент, остана нем, а ова останува за анализа на надлежните судиски инстанции во рамките на Фудбалската федерација да го анализираат и да го кажат своето.